Градоначалникот Костадин Личков заедно со членовите на Советот на Обштината Чешиново Блешево и представници од Обштинската администрација во текот на вчерашниот ден остварија средба со жителите на Облешево. Пред граѓаните беа презентирани досега реализираните проекти. Вчера имавме средба со жителите на Облешево, се кажа проблемите кои ги имаме на самиот терен. Веќе од денеска излегуваме на повеќе места на терено, значи кои ги имаме самите проблеми ги решаваме, со тоа што веќе ќе започнеме со копање на самите јазови, кои ги имаме во наредниот период кои предвидени, со тоа што начекува есенскиот период, кој од добилните врнежи и пролетниот период, се надеваме да не бидат како ланската година, ама ние сек пат привремено ќе настапиме на терен и воедно сакаме да помогнеме на самите народи, пошто поплавите доста пролазни мостови ни се срушени, луѓето не може да стигнат до своите земјоделски површини, со тоа се надевам дека овој пат ќе ставаме една голема работа, ќе направиме тие пролазни мостови, за да може навремено да се ги јожнат своите оризови култури и воедно да почне наредната година да не имаме толку проблеми кои што беше минатата година. Личков информираше и за изградениот локален пат Облешево-Чифлик во должина од 1612 метри, за започнатата изградба на повеќе наменското игралиште, за асфалтираната улица кај Житомаркетот во Облешево и за изработката на проект за водоснабдување и други проектни активности. Во тек е изработка на повеќе наменските игралишта на територијата на општина Чишиново-Облешево, веќе започна интензивно да се работи на повеќенамското игралиште во село Облешево. Имавме проблем, ни се собираше вода, веќе го подигваме повеќенамското игралиште со дополнително 80 сантима и нанесување на тампони. Се надаваме дека во ребрзо време агенцијата за млади и спорт веќе се на теренот и интервенцијата што беше веќе се работи активно. Се надаваме во најскоро време дека ќе бидат завршени игралиштата и ќе бидат пуштени кој што треба. Средбите со граѓаните ќе продолжат и во наредниот период со цел да се слушнат и нивните мисења, предлози и проблеми и да се изнајдат заеднички решенија за подобрување на животот на населените места во општината Чешиново-Облешево.